Велгоштанецот Игор Бежановски е избран за прв претседател на Здружението на музичари од Охрид и Струга, Охридски музички еснаф. Целта на новоформираното здружение е нивно активно вклучување во културните збиднувања во Охрид и регионов. Мене виолината ми е судбината, со неа многу моми заљубив. Мене виолината ми е судбината, со неа многу срца развеселив. Мене виолината ми е судбината, со неа многу моми заљубив. Во големата сала во општина Охрид се одржа основачко собрание на Здружението на музичари од Охрид и Струга, Охридски музички еснаф. На собранието беа присутни 76 делегати и беа избрани органи и тела на Здружението. Донесен беше статут, програма за работа за 2018 година, а воедно е конституиран извршен одбор од 30 членови, претставници на музички групи и самостојни уметници. Игор Бежановски е избран за прв претседател на Здружението. Нивната цел е активно да се вклучат во културните збиднувања во општините Охрид и Струга, но и пошироко. Здружението ќе делува во насока на заштита и промоција на охридската староградска музика. На собранието беа донесени одлуки кои ќе ги заштитат и унапредат условите за работа на музичкиот еснаф. Ниту ваму, ниту таму, не сум.